Ја претепал речиси до смрт затоа што го прашала каде бил. Вистински хорор се случувал во скопска Пинтија. 38-годишен скопјанец и го сменил личниот опис на својата сопруга откако се вратил од кафеана во алкохолизирана состојба. Наместо одговор, жената добила клоци, тупаници, шамари и закани. Претепана била дотолку што во болница отишла наредниот ден. Вработените од клиниката за уво, нос и грло биле фрапирани од состојбата во која била сопругата. Веднаш и била укажана лекарска помош и бил изведен оперативен зафат. Докторите го пријавиле случајот во полиција. Физички е нападнал својата сопруга со удирајќи со тупаноци, со клоци по главата и телото, а потоа и давејќи ја за врат со раце. Притоа заканувајќи се дека доколку го пријави настанот во полиција, истата ќе ја убие. На скопјанецот му е одредена мерка притвор во траење од 8 дена за вршење на семејно насилство. Пријавениот не е непознат за полицијата. Претходно има кривични пријави за фалсификување пари и оштетување туѓи делови.